Почтувани съветници, почтувани представители за общинската администрация, почтувани съграждани. Я отварям 8-та седмица на Словет на община Димитракля и най-първо отварям сетра се продължава 7-та седмица на Словет на община Димитракля. Дали има някакви забележки, бонусно записник като държавната 7-та седмица на Словет на община Димитракля. Я само сакам да прашам, че отговорите шо детските граници Борис Трайкски. Там имаме забележка, знам дека предлогът половина, 5-4, изгласене, но мене ме интересира дали нещо да изставено за самата община, от речена, например, тия финанси, ще правиш на баря, тия припади, и ке доставя и да види кај се, шо си влада. Значи няма нищо доставено и заради това не знам дали е възможно сега средства да чекаме и има някакви рок, но това ме интересира. Предпоставам дека беше некоја техничка грешка при решувањето на извештајот, ако работеле на некој темплейт кој што било предходно, меѓутоа ете пак ќе ја подсетам директорката, значи да достави прилог во Вибер групата, ќе споделиме тоа што ќе достави. Сега ме кажа. Ще се ява на бюджетната струя. Дали това разговор. Поради това, че никой друг не дава разговор, записното поставено гласен, кой е за. Няма гласен за, няма против, няма въздържани. Спирам записното от държавната 7-та седмица на Словет на община Димитракля е изпълнена. За работа на 8-та седмица на Словет на община Димитракля е следва следния дневен ред. Точка брой 1. Предлог одлука за именуване и изпълнуване на одлука за основане на заедничко явно предприятие регионален център за стрежуване в бездомни миленици ветеринарно здравство стационар Шепа Каварец. Точка брой 2. Предлог решение за даване съгласност на одлуката за покриване на материална и нематериална щета при процесни трошици, босудски поставки и поставки за медиация против стационар Шепа Каварец за надоместна щета като последица от преснуване от бездомни включения за период от 1.1.2026 година до 31.12.2026 година. Точка брой 3. Предлог решение за именуване на член на управен отбор на явното предприятие за комунални работи Бошова Димитракля. Предлог брой 4. Предлог решение за даване съгласност на годишен план за подготвяне до 2027 година на общинско училище Димчо Ангелов Габелов Димитракля. Точка брой 5. Предлог решение за даване съгласност на одлука за разходуване на електронска компютърска опрема в Димчо Ангелов Габелов Димитракля. Точка брой 6. Предлог решение за даване съгласност на правилник за основна плата и додатъци на плата на работените в Бошова Димитракля. Точка брой 7. Предлог заключок за усвоюване на квартален извещай за извършуване на бюджет на община Димитракля за първият квартал 2026 година. Точка брой 8. Разгледуване на варане от физически и правни лица. Точка брой 9. Съветнички прашания. Имаме изменуване на дневния ред. Точка брой 9. Точка брой 8 я прехвърляме на точка брой 9 и на незино место я додаваме одлука за неизбор на член в надзорен отбор на явното предприятие за комунални работи Бошова Димитракля. Кой е за рака предложение от дневен ред, помогам да не работа? Едногласно за, няма против, няма въздържани. Констатирам дека рака предложение от дневен ред и да усвоим. Преминуваме на точка брой точка брой 1. Предлог одлука за именуване и допълнуване на одлука за основане на заедничко явно предприятие регионален център за стрежуване бездомни миленици ветеринарно здравство стационар Шепа Каварец. Ова е повише меѓу општинска соработка, значи и со самата барање кое што ви е поднесено и одлуката, имаше и одлука од Вардарски плански. Предлог финансискиот план кој што ви беше доставен и изгласан од ваша страна во 12 месец, беше во координација за зголемување на буџетот на јавното предпријатие Шепа. Беше направено во координација со сите градоначалници кои што и градоначалници на општини
предпријатие преку Вардарски плански регион, таму е одлучено за зголемување на дотации по 100 денари од глава на жител на годишно ниво. Така да сега само со оваа одлука па да се подпише договорот. Ние уствари се јавуваме само како координатор во цела ситуација меѓуопштинска соработка. Ви благодарам. Дали ми прибавя спор? Поведете. Мене ме интересува, например, вие пари се плюс тоа до сега што е одобрено. Значи, во 2023 и договорот од 2024 моделот на одлука за функционирање на предпријатието во 2023 уште не формирано, бива одлучено бюджетот на предпријатието да изнесува вкупно 6 милиона. Меѓутоа, од таков обем предпријатие регионално, 6 милиона не е само непокривани плата за вработените, а имаме само 13 вработени, не сме нешто преку број на вработени. Сега со зголемување на дотациите, уствари, го зголемуваме и буџетот, за да можеме да функционираме, иначе не би биле функционално. Во 2025 предок план финансиски кој што ми беше поднесен, тука влезе буџетот за 2024 дотациите и 2025 година. Вкупно 6 милиони од 2024 и 6 милиони од 2025 и така стигнаме до некои 12 милиона. Во 2026 разликата помеѓу предок план буџетот од 2025 и 2026 е само во 2 милиона денара, не е ништо повеќе. И тоа се должи нели зголемување на плати на такви работи. Меѓутоа 25-та исторкаме само ради тоа што имаме од пола година вработување, претходно бев само јас, тоа е тоа. Ватен пример. 133.355 денара ми се даде првично. Да. После одобрение се уште 400 денара. Тоа е по програма за заловено куче. Значи, овие се тековни оперативни трошоци. Значи, 377 не се додават на тие 163. Значи, од 163 до 377. Да. Значи, таа сума само се мени. Да. Предходно било 43,8 денари по глава на Сега има жител. 100 денари. Да, сега е 100 денари. Тие 400.000 денари што се по програмата за заловување не значи дека сите ќе им бидат префрлени. Колку ќе заловат, колку ќе структурират, толку ќе се наплатат. Да. А овие се тековни оперативни трошоци кои што општината е должна да ги префрли на сметката за да може нормално да функционира предпријатието. Благодарам, колега. Дали ми прибавя спор? Јас знам. Поведете. Вие сте директор, така? Да. Значи, ние кај општина, мислам, населението, гражданите, немаме проблеми да функционирање како шеф. Само едно проблем. Се носат почини тука. Вака се, ние не можеме, ние не сме патрола, ниту сме контролен орган, ниту сме инспекторат. Ние сме вршители на дејност. Ние одиме заловуваме, ние не знаеме кој вас би ги носи. Не е само проблемот кај вас, дека вашата општина носи. Тука Вагарци исто. Нас не ги носат. Кога ви почнате да работите? У Неготино исто, у Велес исто и секде исто. Тоа ние не можеме да го контролираме. Кажете ми начин на кој што тоа би можеле да го контролирате. А во Кавадарите се примам колку има овакви стационари? Еден стационарен регионален, немам. Вие се шеф. Да. Ја денеска бев во Кавадарци, не видев куче тоа. У колку сати? 2 сати. Околу 2 сати нормално. Ние излеваме у 6 сати за да најдеме причина. У 2 сати и сега да поминам, едно само. И секојаш кога викате дека има многу, нема. И ја кога идам у 4, у 2 ги нема. Ама затоа идем у 6, на Савајле, ви го слушнав младотот од пред 5-6 седмици совети, кога кажате дека луѓето на Савајле кога одат на работа, пълно кучиња одат поне. И ние излегаме летно време на терен у 6 сати, за да можеме они тогаш. На крајот на денот сите кучиња се наши, од двориштата, кај што се ги пуштаме сами, да си излеват, да си вршат нужда или као тоа е мое, комшичко, па си излеват, си прка работа, а може и да има къснување. Јас зборам, И ние дека не има одговараме. проблем со кучините, луѓето не разбират. Ама и ние не можеме да... Знаете ли какви кучиња се движат по медиите? Не да може да излезат.
решение дали. Ни постапуваме по закон. Заловуваме секојаш кога имаме налог, обавезно еднаш во неделата поминуваме и секојаш заловуваме по 5-4 кога имаше, кај да смислам дека беше го заловиме тоа, да, Букурешница, агресивното куче се залови. Но сето окей, добро, али не знам зашто го враќате. Законот е така, доколку не се доме, значи ние не можеме да ги еутанизираме, по барање на советниците, на градоначалниците, законот си е дециден. Го заловуваме, го третираме, нели, кастрација, стерилизација, го објавуваме за... Тоа не можеме да се ставиме. Ама сега е голем проблем, ти у Кавадарци ги имаме... А како ќе го решиме? Јас и ви, како? Не е проблем кај речи, почва добре да е, вкусно, се што е. Ама да се реши проблем. И јас сакам. Ние даваме пари... Ама толку е нашата можност. Уште повише имаме проблем. Сега телефонот ми е нам, да извадам да видиш, кажем, Гутниц кучиња. Ами на мене телефонот ми е пън. От сите градиши. Гутница. Ние сме депонија на Кавадарци, извели на по-големите градиши. Не ми се За кучиња. сте депонија. Па депонија, најдобро. Секако кучиња на секоја скрсница разтовара. Имаме и човеци, очевидци, што човекот што заловува разтовара кучиња, го гледа. Ама тие се со поминат третман. Не бе, тие не се од кучиња што. Како може да не се слушна марка? Зошто човекот кој иде да разтовара не викна од општите неки заедно? Едно малко секогаш мислам дека има. Секогаш е викна тон. Тони Карафилов секогаш. Секогаш му се јавуваме пред да дојдат и ние не знаеме кај да има вашата општина и да заловуваме. Колку време има за уведен кучиња? Минатата недела мислам дека беше и кучиња за уведен? Сега не знам точен број да ви кажам, затоа што друга работа имам, а иначе мислам имам друга работа, обично се спремам колку кучиња имаме, например, од јануар до сега за ловење. После 4 не би можел сега неки да ви даде податок, али не е проблем, може да ми остави. Уствари го имат, па вие ги имате тие податоци. До трети месец сето го имате на Ще почнеме и ние да товараме кучиња по мили и да носиме другите месеци. Што да правим? Ако сметите. Мора да се одбраниме. Че има од нас немаме поддршка, ние си дарим чак. А каква поддршка сакате од нас? Освен да заловуваме, што поддршка? Ако претходно работите со тендери, каква поддршка ви дава вашите соработници? Дејноста дали е на шепа, дали е на некој јавно Зашто ние самите општините ќе се носат? Не е проблем, јас не резерам. Ние сме ушленете у шепа, си правиме проблеми сами. Не сме учленете, туку сме го основале ние шепа. Добро, сме го Значи, основале. е многу голема разлика. Тоа е наша позиција. Ама тоа со градоначалникот ќе си го разговарате слободно. Кога е договор? До 2020 и која, не знам. 5 години е до Уже 2 години мене ми кажа, значи 28. За секоја ден е порека да ти кажа. Ватко врие кучиња на шеталишко. Врие тука кучиња, пишат мене кучиња. Што треба да прави? Не знам. Почнеме и ние да товараме и да разтовараме. Правите го. Ние да поне не го вриме на големите градеви. Това да се чисто от кучиња, да видят кај пане. Па не би рекол ваша, но добро. Но иди на разни словите човек да видите се запослил шепа, за да видите. Ако планирате да се работи. Ако запослено луѓе плюс, тогаш тоа ќе значи плюс големување на дотација. Така, треба да платиме, ама да има резултат. Ние пари даваме, а нема резултат. Може треба да се размислува За на това кој още да влие начин суми. на За функционирање. това още да вие суми, грешки, вакси, И много. јас сум убедена од кога моделот на одлука е направен на таков начин на кој што е направен. До градоначалниците имам дадено предлози сами да си имате во склопот на комуналното предпријатие за ловувачи служба. Ние само да ги превземаме, да ги кастрираме, стерилизираме, дали да ги домиме и да ги вратиме нас. Тоа не сепак не е ни моја одлука. Тоа може би е ваша и на градоначалниците. Ја како предлог го имам дадено. А иначе толку е. Ние даваме, ще извиниш, ние даваме големи средства, и са големи пари за нашата община, ще ви дадем. Тоа е ваша одлука. Ние не бараме нешто што е надвор од тоа. Изгледа дека и јас лично би ги барам и сега. Да, ама тоа е општините и градоначалниците одлучиле да се формират. Ви сакате за една година да се реши проблемот кој што не е само на општина Демиркапија и Каварец, него на територија на цела држава, врие од кучиња. И никако не може да се најде проблемот. Знаете зашто? Затоа што никој не го интересира.
само си пуштаме слики, тука има, таму има. Кога ќе дојде до големото, никој не го интересира како да се смене Знаеш зашто е законот, тоа кој што седе у фиока, толку е. Знаеш зашто е тоа така? Некој профит гледа ова работа. Ја не ги сам тие што се Така, порано кога немало вакви шетри медии, се видат, со кучињите немало профит. Кучиња имаше и Кога почнале вакви да се него прават, тогаш се постапуваше на некуман начин, од кога пред 10 години Како се е некуман помина. начин? Па, бе, Не, за тоа е. епа тоа било. Секој ќе ви го каже. Ама еве ми стерилизираме и ги враќаме назад. И ти викате, ама како, зошто ги враќате назад? Значи, кај ќе ви носим? На Штану има 68 бокса, ние работиме со 9 општини. Ама зашто е вратите ги даште кучиња? Туџи враќаме. Ама сега не може Кавадарци не носите А кучиња. кај знаете дали се само тие Од туџи? кавадарци носите кучиња, сега што Добро. треба да направи? Сега тоа не нямаме доказ за таа работа, тоа е Точно. каде носе кучиња и кој каде разтовара кучиња низ мишапија, значи Застанете во тоа куче со маркици и видите дали има К маркици или ДК маркици. Отивате и излевате кај ние, вас сите ве лажени од кавадарци. Ќе дојде у 6 саат за вајле, ја ќе ве прошетам по улиците низ кавадарци и ќе видите дека и таму има. И премногу. И сите се собственички, со коланче пред двора. Да се разочараш, јас сум разочарана, некој ви. Ви благодарам, колега, ви благодарам исто така на директорката. Точка број 1, ставljaju do dva razbor, povedi колега. Вие во вашето излагање ја кажавте дека имате зголемена дотација за да зголемите буџетот и со 6 милиона денара не можете да функционирате. И ја зголемувате цената за услугите, кон Демеркапа од 106 на 370. Ме интересира дали општина Демеркапа како општина со оглед на тоа што плати плюс 120% годишно, ќе има дополнителни придобивка од таа цена што се плати плюс, или цената ќе се остане зголемена, а услугите ќе останат исти. Значи, предпријатието функционира, ако сметаме за таа обслужување, сега тоа исто ќе го образложи и пак исто ќе го образложим. Ние обслужуваме со едно возило. Ние обслужуваме со 2, 3, 4 возила за секој ден да видиме во Демеркапија, секој ден во Кавадарци, секој ден во Бела Свети Никола. 9 општини. Нема ни деногна делба за да ги поминеме сите. Не мене конкретно прашањето. А конкретното прашање, не се зголемени дотациите само во Демеркапија, зголемени се дотациите и на Кавадарци, и на Велес, ако ги гледаме тие. Знам, по големина на општини и по број на жители се зголемени. Доколку не сте задоволни од услугите кои што ги нудиме, кои што тие услуги ние сме вршители на дејност која што ја вршиме по закон, тогаш слободно може да... Не го сватам прашањето. Дали ќе се зголемат услугите вода след 2024 конкретно кон Демеркапа? Како сакате да ги зголемиме тие услуги? На Само кој че начин? само цената се зголема. Видиме, секоја недела залогуваме, не знам на кој мис, на какви услуги мислам. Ви благодарам, колега, благодарам директорите, дали друг бара спорт. Пред се кучињата потекнуваат, мада радувам сите нас, затоа што сите имаме домашни меленици, кои што не ви. Тие кучиња не се појавиле од никаде, од негде не паднале. Услугите ли се тие? Знаеме дека не може ништо да се зголеме. Не може. Може да само услуга плюс, што ни е ставени у планот едукација. Почнаме у Кавадарци, планираме да ги поминиме сите општини и во Демеркапија едукација по школи. Најчесто 5 до 6 години се извинувам што го прекинам. За да кажеме дека во ствари кучињата идат стварно од неодговорни собственици. Не знам како да ви објаснам и колку е разочарувачки кога работиш таму, изфрлаш бројка, вдомуваш, значи во еден месец да вдомиш ти заловил 60-70 кучиња, а си вдомил 10. Нема бројка 10 да вдомиш. И си да луѓе више се створи некоја навика си да си барат, си гледат за да се вдомат. А бројот не е намален на не знам. Знаете зашто? Затоа што ама не ми го чепка и моето куче, јас тоа не го стерилизирам затоа што не верувам у кастрација и стерилизација, па треба да се остваре како родител. А кај одат после тие кученци? На улицата. Тој што е доволно совесен, па ќе го оставе со мајка като Илка до 2 месеци за да они подпркнат да можат сами да се хранат, па после ги остават на улица. Тоа е разочарувачки да се гледа.
сме сведоци и така нататък. Ама тоа е, а ни само тука на маста што седиме можеме, јас сега погодам едукација детска, тоа ги прашувам. Кој од вас има кучиње? Верувате од 100 деца дека 60 се со кучиње? Од тие само тројца вика дека се кастрирани. Другите, тоа куче не можеш ти да го врзиш дома и као, ама ја чувам кога е време за парење. Никој не ја чува. Не, просто е стварно непријатно доглеđање може да се Па нема едукација, нема одговорност. Не знаеме со какви луѓе се сретнуваме и кога разговараш и кога му укажуваш на бенефитот и на благодетот. Па тоа е едноставно не можеш Ама да има луѓе што не добреш сака тоа. да ги вакцинираат, да не стават Тоа чипови, за невакцинација, за да тоа што не избегнат ги да вакцинирано вакцинираат. заболување одговорност. Па куче Намерно не сака да става чип на кучето, за да нема собствени куче. Да, и тоа сега како нова го научија дека ако има чип, треба фактички чипот е на негово име и одговорен. Ама знае дека ако не е чипирано, може да шета слободно, а ако е чипирано и шета слободно и ни го заловиме, треба да дојде да плати за заловување. Зошто тоа што чува? Ако го пушта Ама така, тоа со години се таложил проблемот. Не, И не, ние јас- сакаме да го решиме, шепа се од 5 месец, 25-та почне и за една година треба да има ред. Шепа Не треба може. ние да ја помогнеме во дејноста, како граѓани, за да може Да, да треба да функционира како што пријавиме треба. кучијата му е пуштено така слободно на Саваля да излева. ако Ние тоа имаме значи и други кучиња и тук се ствара може да дајте и како известување преку општината. Јас тоа го правам исто кавадец. Друго е кога општината ќе даде известување да ги покрај тоа што се собственички, ќе видат доколку се сретнати на јавна површина ќе се заловат и ќе се платат, ние не казнуваме него за заловување и пак ќе биде средени од колку ба. наравно собствениците да се ги приберат дома. Кучиња. И нели да пријавуваме, нели Да, да кучиња за да може да ги третира. Да. На први се случи, агресивно куче го пријавува, женски е следат на терен, шипца у моментот, го пајче и го образува. И сега ни одворот не можеме да излеземе. Да. И сега другата комшика вика сега го образува. Како да биде? Само треба од други општини, од други општини да не се носат кучиња. Тоа не го знаеме ни ви, ни ние, затоа што секаде тоа е тврдење, истото и у Кавадарци, Работи јасни ли се дати, така е. истото е у Велес, истото секаде вика ги Ние не изфрлат. објаснувате дека Кажа ваша работа е селските во- средини ги носат, не знам што да ви кажам. Ние дефинитивно, јас сум многу против и нема шанса да дислоцирам куче. Знаете од кавадаречките школи колку пати ми звонат за да ги дислоцираме кучињата, викам, а кај да ги носим? Од Емиркатија, у Неготина, у Росоман. Ви ќе Тоа е ми се проблем, јавите, ние не ама ви пробаме. ќе ми се јавите, јас заради тоа и не правим Ваша работа е дислокација. така дека е. Не смееме прво кривично одговараме. И сега обрно ви викате дека ние правиме дислокација. И ние ги носиме како да речем. А секој еден може да си ги товари околута и да ги донесе. Доволно е само да има храна. Тие кучиња што се стоварат, не може некој да ги фане со раци во конфликт. Тие се големи кучиња да лужи. Тие се А, зошто? намарани, усмани и имаат тука се разбудуваат после шепот. Не знам кои се дефинитивно. Друштво А може вие да ако кажа, имате не сознание говорите, или не ако говорите, видите не дека говорите. тоа се случува, сликите ја колата, сликите ја таблицата. Ете има сведок еден човек што се ловува, Пари беше пете се што разговарал. пријат, зашто да не Наме заловено од корешници и врачани кучиња. На локација. Човек ќе додеше никаде, ја ќе дојдам, ќе дојде да Ама има. нека дојде слободно, ние од корешници имаме точна локација, секој куче си има да Значи си тоа е проблем. Значи друго не е проблем. Знам, ама тоа е законот. Да се прекине да се носат кучиња од раочна до друга, ќе нема проблем. Ди тоа не го правим. Ние сме Ама оние за ние ја кучиња више доволно станат. покрај сето објаснување не можам да го убедам у противното. Депонија за кучиња е библиотекапија. Добро, секоја општина Да очигледно. земите мерки. Утре, друг ден се дојде сука да се убира кучиња. Ви благодарам, даден друг разговор, относно точка брoj 1. Видите, че никой не е разговор, точка брoj 1 не става на гласен. Кой е за? Едногласно за, нема против, нема въздържани. Преминуваме на точка брoj 2. Следва решение за даване съгласност на отлуката за покриване на материална и иматериална щета и процесни трошоци в
нашија Кадраци, зарадуваме се на штета како последица од каснување од бездомни вклучења за период од 1.1.2026 до 31.12.2026 година. Значи, оваа одлука имаме и од 2025 година, истата одлука и за 2026. Ние, бидејќи располагаме со буџет доволен само за да функционира стационарот, а покриваме доста општини, каде што доколку има тужби до каснување кои што најчесто стигат до самата општина. Меѓу тоа како солидарно поправнички, тоа Јулијана повеќе ќе ви го објасне, солидарно одговарност како вршители на дејност. Во случај, сега по-класично, ако во Демиркапија имаме каснување и некоја тужа општината и докај настигне тужба во исто време, покаснување за бездомно куче, значи секоја општина си го плаќа делот од тоа затоа што ми немаме буџет за судски постапки. Делот од таа пресуда или медијација како ќе се решава спорот. Тоа е така. Благодарам. Дали го на спор? Денчевите на спор, точка број 2, става на гласење, кој е за? Едногласно за, има против, няма воздržани, благодарам на директорка. Фала ви многу. Преминуваме на точка број 3, предлог решение за именување. Може? Може. Преминуваме на точка број 7. Предлог заклучок за осигурување на квартален извештај за извршување на буџетот на општина Демиркапија за третиот квартал 2026 година по ПГТ. Читувани извршувањето на буџетот на општина Демиркапија за 2026 година, односно за првиот квартал од периодот од 1.1 до 31.3 е следното. Реализацијата на приходите и на расходите во буџетот на општина Демиркапија во првиот квартал изнесува 18.390.000 денари од предвидените 120 милиони или тоа се 15,23%. Во буџетот на општина Демиркапија за првиот квартал реализирани се приходи во износ од 35.900.000 денари, од планираните 197 милиони денари, од вкупно консолидираниот буџет на општина Демиркапија, или тоа се некаде 18,14% реализација. Реализацијата на изворите на финансирање на општина Демиркапија, значи приходите во буџетот на општината, вклучително и приходите на единките, нели, кои што ни се во склопот, а тие се 3 единки за 2026 година, и ги планираме и ги реализираме согласно законските прописи и на тие изнесуваат, значи, по вид на приход, даночни приходи, од планирани 32.041.259 денари, реализација до 31.3.2026 имаме 3.130.000 денари, или тоа се 10%. По вид на приход, неданочни приходи, од планирани 5.110.000 денари, реализација имаме 592.000 денари, односно 11%. На страната на капиталните приходи, од планирани 27.054.000 денари, реализација имаме 360.000, или тоа се 2%, и трансфери и дотации, значи на страна на планирани 133.320.000 денари, реализација 31.814.000 денари, или некои 24%. И како што претходно споменав, во консолидираниот буџет на општина Демиркапија имаме купна реализација од 18,14%. На страната на расходите, реализираните буџетски расходи на општина Демиркапија за овој период, односно за првиот квартал од 1.1.2026 до 31.3.2026 година изнесуваат 37.129.576 денари, или тоа се 28%. Расходите исто така, значи по расходно конто, односно по економска класификација, ги имаме дадено во табелата, и тоа на расходно конто 40, односно плати на наемни и надоместици за вработените, од планирани 88 милиони, реализација имаме до 31.3. 18.918.000 денари, односно 22%. За резерви и недефинирани расходи планирано имаме, но реализација нема,
кај стоки и услуги, односно на конто 42, имаме отпланирани 43 милиони 413 илјади денари, реализација заклучно со 31.3 имаме 4 милиони 979 илјади денари, односно 12%. На каматни плаќања, односно расходно конто 45, немаме реализација, планирани 100 илјади денари. На расходно конто 46 субвенции и трансфери, отпланирани 11 милиони 99 илјади денари, реализација има 1 825 илјади денари, или тоа се 17%. Кај социјалните бенефиции, отпланирани 1 100, реализација 252 илјади, односно 23%, и капиталните расходи, отпланирани 50 милиони 586 илјади денари, реализација 7 милиони 271 илјада, односно 15%, и отплата на главнина, отпланирани 3 милиона и 200, реализација до 31.3 милион 446 илјади денари, односно 45%. Доколку нели сакате подетално нешто да ме прашате, ви стојам на располагање. Исто така, да се надоврзам, дека во склоп на К1 образецот, кој што сите го имате пред вас, во кварталниот извештај секако се состои и од образците К2 и К3. Тоа се К2 образецот е квартални извештај за досасани, а не намирени обврски. Значи, овде ги имаме по месеци, во јануари, февруари и март, обврските колку изнесуваат до 30 дена, до 60 дена, дали имаме отужени и колку се обврските над 60 дена, и вкупните обврски колку изнесуваат на општина Демиркапија, заклучно периодите кои ще ги споменам. И од ова можеме да забележиме дека вкупните обврски на општина Демиркапија до 31 март 2026 година изнесуваат 11 милиони 625 628 денари, од тоа тековни обврски до 30 дена изнесуваат 1 470 000 денари, а обврските до 60 дена изнесуваат 1 307 951 денари. Обврски над 60 дена изнесуваат 8 милиони 846 000 денари. Утужени нема. Исто така тие се дадени и по расходни конта во десниот дел, значи ги споменав, сигурно тоа го приметивте. И кај образецот К3, односно тоа е исто така образец кој што е во склоп на кварталниот извештај, тоа е квартален извештај за промените на секојдите на секој задолжување на општините и јавните предпријатија основани од општината. Значи, за овој извештајен период од 1.1.2026 година до 31.3.2026 година, значи, ова се однесува конкретно за општина Демиркапија и за МСИ проектот. Тоа е проектот за подобрување на општински услуги, кој што е подпомогнат од Министерство за финансии, односно долгорачно задолжување на општина Демиркапија во износот повлечена транша во оригинална валута во денари 26 милиони, имавме 3 години, значи грейс период, и во овој извештаен период имаме отплата на првата транша, односно ние полугодишно плаќаме, значи во амортизациониот план така е предвидено, значи 2 пати во годината да се плаќа ратата и настаа ни е подмирена, значи на 10.2.2026 година, и главниците изнесуваше 1 321 000, каматата 124 000 денари. До крај на кредитот остануваат уште за отплата, значи односно до 10.2.2029 година изнесуваат уште да има уште, значи, за отплата 10 милиони 570 денари. Тоа што се однесува до задолжувањето на општина Демиркапија и до образецот кој што е склопен до 2029. Од 2019 се плаќа до 2029. Дали некој одговор за точка 27? Значи, сите, мислам, сите обврски се те помоси на ниво. Да, ги подбируваме, да. Дали не се договарате? Може, ако само да прашам, не ми интересира, тук има
едното е приход, другото е на разход, треба да се прикаже. И у која програма? После гледам у спорт и рекреација. Па да, за игралиштето се однесува, да. Значи, да, парите значи мора некаде да дојдат како приход, за да може да ги разходуваме, односно да ги истрошиме, како разход да се појави. Затоа е мислам, не е тоа дека ние приход ги... Гледате на кој човек може да интересира за кој обект. А ви кажат за игралиште? Фактички се реализирани тие пари. Па нормално разговараме за првиот квартален извештај, значи за период реализирани се во овој период се беше да се прави. Да, толку средства се пуштени на Министерството за спорт, толку до дена се пуштени и на операторот кој што го изработува, значи игралиштето. Абе нема врска тоа поправна ситуација, значи нормално. Ако пуштат уште средства и во наредниот период ќе ги прикажем, значи само ќе биде зверена сумата нормално. За реализација. Благодарам, да, значи това е разговор. Точка број 7 ја ставам на гласање. Кој е за? Едно гласно за, едно против, едно против. Мислам дека повеќе точки не разгледаме да стане некој точка. Ти го благодарам. Преминуваме на точка број 3 од дневниот ред. Предлог решение за именување на член на управен одбор на јавното предпријатие за федерални работи Босна и Мерката. Повеќе, Илијана. Благодарам, председателя. Така, по спроведениот јавен повик за пројавување на интерес за пријавување на кандидати за избор на еден член на управен, еден член на надзорен одбор во јавното предпријатие Бошара и изготвената ранг листа на кандидати од сите фази на селекција од Комисијата за селекција. Предлагаме значи за член во управен одбор да се именува Мерита Трајкова, кој што е еден и единствен кандидат по повикот во делот на изборот на еден член од управен одбор на јавното предпријатие Бошара. Благодарам, дали некој да разговор? Мерита се пријави на повторно. Да, она беше еден. Единствено. Да, се помирува. И се одбора. Точка број 3 ја ставам на гласање. Кој е за? Лешке, не. 8 гласа за, дали има против? Не гласам. Добро, 7 гласа за, дали има против? Одржани? Еден глас. Немам некако... Треба да го погледнам, за да знам некако длака е или не знам дали е за или не. Преминуваме на точка број 4. Предлог решение за даване согласност на годишен план за подготвување за 2027 година на Општинско училиште Димчанка градот Меркатија. Повелете директоре. Почитувана председател на Совет, почитувани советници, согласно законска регулатива, општинските основни училишта и кои нашите училиште е должно до основачот да изплати, односно да го извести за годишен план за работување за наредната тековна година што доаѓа. Моментално тој план се состои во известување за работење од държавната администрација и од помошно технички персонал. Ние во јавна администрација имаме еден работен на позиција секретар, кој што во наредната година, 2027 во август месец, ги исполнува условите, односно критериумите за да остане на пензија, така што неговото работно место ќе остане испразнато и ќе може да биде пополнато со друг работен. И од тие причини се обративме до основачот на училиштето за да бараме согласност за да се одобри неговиот план за вработување на друг работен во јавната администрација. Од помошен технички персонал имаме предвидено, мислам, во пензија ќе оде сега во јуни месец, меѓутоа тој беше поднесен предходната година и оплатен со предходниот план за вработување. По тие причини се обративме до Советот на општината и бараме да ни се одобри
едносно да не се издаде тази съгласност, за да можем да приемем нов програма. Директор, дали нещо два разбор? Реченик не два разбор. Точка брой 4 става на гласене. Кой е за? Едногласно за, няма против, няма въздържани. Преминуваме на точка брой 5. Дневният ред. Предлог решение за даване съгласност на областта за разходуване на електронска компютърска оправа на общинско училище Петрин Чангелград за ДНК. Заповядайте, директора. Благодаря още наш. Во контекст на оваа точка имаше пред 15 години проект насловен како компјутер за секое дете, каде што на нашето училище му беа донирани ИКТ опрема и компјутери и цела инсталација за потребите на учениците. Меѓутоа со изменување на важноста на тој проект, компјутерите веќе беа отстранети од употреба и исто така инсталацијата монтирана и се најде нашето училиште во една положба во која што тие компјутери веќе почнат да ни прават залика се ствара и немаме простор во нивно складирање и бевме приморани да се решиме ново и чекаме. Пратихме известување до Министерството, овде имам негово одобрение, во кој ни се дадени две варианти. Една е да се дадат компјутерите на користени, на трајно користење на институции кои што се основачи општината и втората варијанта е да се предадат на отпад, со тоа што за да би биле предадени на отпад треба сметководствената вредност, сегашна сметководствена вредност да биде сведена на 0 денари, кои што тие услови не се исполнети, а вториот услов бидејќи компјутерите во преку 90% се во употреба, освен неколку кои што за чие поправање, да ги поправиме, че ни требат многу повеќе средства колку да се набават нови, се решите ново чекор. Значи реков дека од Министерството имаме одобрение, чекаме само да ни се одобри и од Советот на општината, односно од основачот, и да истите да ги бидат предадени на соодветна фирма која што ги пристапила по нивно уништување или што ќе му прават ние, затоа што за оние што се не се скроз оштетени, што може да се користат, би пак побарали некој надомест од евентуално да ни надоместат некој компјутер, еден или два, колку би надобрили. Благодарам, директора. Дали некој даде спор, односно точка број 5, колега? Директоре, тие компјутери имате истрави? 1, 2, 3, 5? Значи, проектот беше таков што повеќе беа само монитори за работа на учениците кога работа, имаме само малку централни единици. Од тие централни единици скоро сите беа оштетени и се распрашуваме баш во БГН, они ни го одржуват кадровски софтверски оддел, ги прегледа и ми кажа дека повеќе пари ќе дадете за поправка, колку да набавите нови. Дали не истрави? Имаме ги тоа да кажа, значи се многу повеќе пари да дадеме за поправка, не се скроз исправни. Значи мора пак да се пристапи по него и да се нуди. Добро да кажем сега това, значи кога ќе се отпише цело да бидат на тема на определена фирма, така? Да, ја колеги што не постоја можност, например, од еден голема број финансите и може да се донират на донери компјутер. И да може он од сите да направи. Поставивме едно не можехме да го добиеме, стакувавме повеќе работи во контакт со човекот, мислам почне да го видите така нешто. Не можехме да го добиеме, меѓутоа од друга страна контактиравме на некој не директен контакт со него, но наводите од Министерството не кажа дека не може да пристапиме на тој начин, туку мора да биде исклучиво фирма која што ги прецизира тие работи по законски пат. Дали два разбор? Единствениот два разбор, точка број 5 става на парламент. Кој е за? Едногласно за, не против, нема воздържани. Благодарам. Номер
работници за основна плата и работодателци на плата на волонтерите на Бошка делегация. Да имаме представник от Бошка делегация. Да. Добър ден. Поведете. Вака, како предлог е правилникот за основна плата и податоци на плата на работените, изработен е согласно законите, односно Закон за јавни предпријатија, административни службеници вработени во јавен сектор, работни односи, а и колективниот договор за јавен сектор. Утврден е системот на плати и наместници на плата на вработените и претежно е задржан начелото на законитост и правичност, но и еднаквост и транспарентност. Со тоа што разликата во претходниот правилник е утврдените коефициенти кај сите три групи, кај што е задржано истиот коефициент кај истородните работни места од трите групи, како што се администрација, даватели на јавни услуги, помошно-технички персонал. Основната плата ни се состои од основна компонента и исклучителна основна компонента, сочинуваат бруто минималната плата, коефициентот на сложеност и делот од плата за стаж, додека посебната компонента или исклучителната сочинуваат додатоците на плата, посебни услови за работа, прилагодување на пазар на труд и ноќна работа, работа во смени и прековременна работа. Ви благодаря. Дали некој бара збор по точка број 6? Точка број 6 се става на гласење. Кој е за? Осум гласа за. Преминуваме со измената со наредна точка број 8, одлука за неизбор на член на надзорен одбор во јавното предпријатие за комунална работа Бошка делегација. Така, ова е поврзано со претходната кој што беше на дневен ред по повикот објавениот јавен повик за избор на еден член на управен и еден член на надзорен одбор во јавното предпријатие за комунални работи Бошава Демиркапија и од увидот во ранг листата која што доставена од комисијата се може да се увиде дека во делот на член за избор во надзорен одбор нема пријавено кандидати, па од тие причини се предлага оваа одлука за неизбор на член во надзорен орган, бидејќи нема доставено пријава, односно нема пријавено кандидати. Благодарам. Дали некој бара збор? Види, че никој не бара збор. Точка број 8 е ставам на гласење. Кој е за? 8 гласа за, нема против, нема воздржани.